Ало, Тетин, ме слушаш? Да, те слушаме, Тетин. Шо правите бе, како сте? Бе, зимница стигнав, средуваме. Абе, ја од возбуда викам ајде да ти се јавам. Не знам зошто така мерак ми е, сакам да бидам прв што ќе те викне назад да се вратите со тета тука во Кореја, во Македонија, да се вратите да живеете тука. Зошто бе, Тетин, тука све ми функционира? Абе, остај таму, све ти функционира. Ти тука да видиш колку е средено, бе, човече. Абе, све се среди. Невработеност падна нула. Пази, и под нулата отиде дури од надворност има работници. Абе, шо збориш? Да, бе, нема. Баш прати кај тебе таму у Келн, у комши, сега ќе почне да се пакуваат за наваму. Како не верувам. Ќе видиш како не. Стварно мислиш? Да, бе, Тетин, да. Абе, Тетин, на она фабрика на беше загадува. А сега гледам и некој студија таму толку пари. Абе, остај бе, лажат. Беа таму у фабриката, проверува никакви неправилности. Сега кажа и они си загадува, викама никакви неправилности. Значи си работат по терк, све како што треба. И на овој гревата судијава го местат. Тоа уствари сега дознавме, некој предузимач таму, баш комшикава Маре кажуваш. Предузимач некој што му ја правил куќата на времето. И, знаеш они колку пијат. На мајсториве да им подели бонуси да ги зазида од зид. Да, бе, да ги зазида од зид, да заборај. И сега сакал нешто да реновира таму за мајка му да направи некој собиче. И кога што ќе види пари. И он ги пријавил уствари, човекот сам си ги пријавил. Греота човек. Абе, остај да што да ти кажа. Ти знаеш, ќе речеш институцииве не ни функционираат, така? Така. Извод кога се од 6-ти пат ќе ти го погоди, така? Све со грешки. Па сега од трет пат го погаѓа. Шо збориш бе? А да бе. Ти немаат што да средуваат. Сега зема и овие флуенсери, како ги викат тие што се снимаат цел ден, нема што да прави, се снима и пари што прават тие неработници. И сега закон за нив. Сега ќе ми сликаш таму у кафана, у све затвор. Ако им е Тетин. Да бе, оди кажи на тета таму пакувајте се. Нека само законов да помине за флуенсериве и доаѓајте.